Градежната инспекција во Штип руши на терен. Граѓани тврдат, освен дивото, страдало и легалното. Конкретно за шопови од Ново Село, спорен е срушениот зид на премин под куќата. Сабајле доаѓам од работа, веќе екипата бута со 30 милицајци. Тоа си е наше, еве ми ја собата, еве ми подрумо. Тука, оваа куќа, постои од време турско. Инаку, спорниот зид шопови го подигнале за да се заштитат од минувачи со лоши намери. Ја мораше да затворам. Имаше големи проблеми. На кеска тука навечер било чудо. Децата што се дрогират и ѓубре што се фрла. Нивната реакција секако е разбирлива, но што за целата работа велат од општината? Станува збор за јавна површина или пешачка патека за која што има пријава од страна на граѓани до градежниот инспектор на општина Штип. Направена е контрола од страна на градежниот инспектор, пошто е испратено укажување до одговорните лица на 23 јануари 2013 година дека тоа треба да биде отстрането. Откако не е отстрането, градежниот инспектор си постапува. Инаку, проблеми од ваков тип има во континуитет и тие главно се резултат на неинформираноста и ненавременото завршување на обврските. Со ваков проблем во иднина ќе се соочат сите сопственици кои на време не си ги легализирале објектите и не ги откупиле дворните места.